Како што им ветивме на граѓаните во изминатите години, заедно со градот Скопје и со останатите општини се зафаќаме со сериозно раззеленување на градот Скопје. Во оваа прилика градот Скопје ги обновува заедно со нас општините дрворедите кои што се по градските булевари, во случајов по улицата Рузвелтова, исто така се обновија еве во Карпош и долж булеварот Партизански одреди, како и булеварот 8 септември и улицата Блетски договор. Од друга страна, ние како општини, во случајов општината Карпош, си земавме за задача да го обновиме меѓублоковското зеленило, односно како што градот ги обновува зелените површини долж булеварите, така ние да го правиме истото долж локалните сервисни улици кои што се ингеренции на општината и во парковите кои што се меѓу зградите во населбите на територија на општина Карпош. Сметаме дека оваа акција ќе продолжи во иднина и продолжуваме со интензивно засадување на веќе израснати, квалитетни и високи дрва кои што ќе бидат најдобриот филтер за прочистување на воздухот, особено во деновите на повисоко загадување.